Да се зајакне улогата на локалните женски граѓански организации за промоција на интересите на жените и родовата еднаквост во процесите на годишно планирање и буџетирање е целта на акцијата Застапување на родово инклузивни локални буџети, што ќе ја спроведува Здружението за унапредување на родовата еднаквост, акција Здруженска. Во акција Здруженска очекуваат да ги зајакнат знаењата и вештините на женските граѓански организации за следење и застапување на специфичните потреби на жените во буџетските процеси на единиците на локалната самоуправа. Да обезбедат релевантни информации за приоритетните потреби изразени од самите жени во заедницата и нивниот третман во буџетските процеси. Исто така, очекуваат да ја промовираат релевантноста на родовата еднаквост во управувањето со јавните финансии помеѓу жените во заедницата и локалните чинители. На овој начин, тие ќе се борат за поголемо влијание на локалните организации во застапувањето за позитивни промени во статусот на жените и родовата еднаквост.